е сделка од која двете ќе бидеме задоволни. Јас ќе добијам еден подол инсектоид, а ти? Ти ќе си ја вратиш популарноста. О, верувај ми, Меден цвету. И двете сме на ќар. Сигурна си дека ќе успееш да го фатиш тоа црвестото зелено суштество? О, ќе успеам. Ниеден маж во светот на гасениците не му одолеал на шармот на Пеги. Ах, колку прекрасно! Што е ова? Дали сиротиот Чаузер ќе ги изгуби и слободата и срцето? Ќе остане нешто од смотаниот буцко кога ќе се заврши се? У, да видиме како ќе излезе целата работа. Фала ти што ме оправда за целата ситуација со мравките, Зак. Нема проблем. Добивме дел, така ли? Да, направив дупки во сирењето што требаше да им го дадеме како замена. Сега мислат дека имаат биено сирење. Ама следниот пат, Чаузер? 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 Чаузер, другар? О, жив си. Главата. Што се случи? Да не е од сирењето? Таа ми се случи. А? Женска гасеница? Женска гасеница? Сериозно, Зак? Таа е најубавата женска гасеница која некогаш ползела по светов. Здраво, крупен, зелен и величествен. А? Чаузер? Веднаш се враќам. Чаузер, во што е проблемот? Мислам дека и се допаѓаш. Јас? Не сум достоен да ги допрам ни трепките. Опушти се, Чаузер, сигурно и се допаѓаш. Но зошто? Па се однесуваш како будала, а таа е сѐ уште тука. Забелешката ти е на место. Слушај, ти си ми другар мене. Ќе ти помогнам. Навистина? Знаеш како? Па, не. Ама често гледам музички видеа, така што лесно е. О, јако. О, здраво, мажиште. Само кажи здраво. Браво? Браво? Добро, надоврзи се, прашај дали сака да одите право на јадење. На пример што? Боровинки. Да, има во шупата. Секако треба да му го однесам делов на дедо. Се враќам за миг со боровинки. Зак, не оди си! Не можам да се снајдам сам. Се разбира дека можеш. Инсектоид си. Направи не горди. Договорено! Ќе се гордеете со мене. И... И што? И каде беше целиот мој живот? Аха, можеме и вака. Еве го, дедо. Чаузер е на рандеву со девојка. Се враќам за кратко. Немој да се преработиш. А сега, каде е вештата гасеница? Брзо беше. Добро е. Жими ѕвездите на небо. Камо да имаше подобар начин. Што? Што правиш? О, се разбуди. Зошто ме влечеше? О, мислев, се онесвести од глад, па те довлечкав до грмушкава со боровинки. Уау! Кажи ми дека сакаш боровинки исто колку мене. и повеќе од тебе. О, о, а си се тркалала ли некогаш во еден огромен куп меки боровинки? А, постојано. Нема подобро. Ама, знаеш, боровинките се многу високи за моите убавки малечки ноџенца. Нема боровинка до која не можам да стигнам. Ќе летаме заедно. Чаузер, чудесен си! Вака ќе ги забрзаме работите. Да! Чекај, што? Аха, од тебе пулсот ми забрза, летај повисоко. Договорено, Пеги Веги. Уау! Повисоко, мажиште, повисоко! Не, веројатно нема да му требаат овие. Мојата работа е завршена овде. Летај натаму! А што ќе правиме со боровинките? Остави ги боровинките, летај натаму! Кон зајди сонцето, најмил! Какво зајди сонце? Сега е пладне! Тогаш сами ќе си направиме зајди сонце. Летај! О, договорено, Пеги Веги! Еј, не ти замириса нешто? Се прегреваш! Да, знам! Не, не тоа! Мислев на моторот. А? А! Држи се, Пеги! О, не, не, не! Ај! О! Да, шефице! Гледајте, паѓаат! Одете да им помогнете! Да, шефице! Да им помогнеме да паднат? Веднаш! Еј, таа е главна! Кој би рекол? Баш тие кои се тивки и гладни. Пеги! Чаузер! А, кревко тело, кревок мозок. Сега треба да го влечам како парта. Пеги! Добро си? Да, чудесно беше. Воопшто не сум повреден. Јуху! Сѐ е во најдобар ред. Нели ова е супер, Пеги? Не, не е супер. Што? А. Што зборуваш? Треба да те одведам кај Адила и нејзините силеџии, смотан. Дали поради нешто што реков? Не, поради нешто што си. Порано јас бев најпопуларна гасеница во дворов. Сите зборуваа за мене и за никој друг. Мене ме сакаа најмногу. И зошто не би? Прекрасна сум. Но потоа се појави ти со софистицирана бионика и сега сите гасеници зборуваат само за тебе. О, навистина? И што велат тие? О, ич да не ти е гајле. Ова нема врска со тебе, туку со мене. Се договорив со Адила. Јас да те испорачам кај неа, а таа да ми ја врати популарноста. Рандевуто заврши, госпоѓо. Остави го намира веднаш. Еј, другар, добро ли си? О, не ми се верува дека ме измами. Те сваќам, другар. Ама еј, да си бегаме одовде и да си набереме боровинки. Баш, баш почна да ми се јаде. Е, нема да може! Дојдовме да ви помогнеме да паднете. Што? Ја, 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 Адила рече дека паѓате и треба да ви помогнеме, значи треба да ве смачкаме на земјата. А? А, не, токмаци, работам на случајот. Ја, ама како? Чаузер, време е да ставиме целава ситуација во рикверц. Јуху! А? Да завршиме, Чаузер. Со задоволство! Знај официјално, Пеги, јас ти раскинувам. Што правиш? Убаво и кажа, Чаузер. Да бегаме одовде. Чаузер, не знам што ми стана. Те сакам. Навистина, ќе го надминеме ова. Ау! О, само напред одлетај. Ќе се вратам. Ова не е крај за Пеги! збор да не чујам. Еј, сѐ ќе биде во ред, Чаузер. Штета што Пеги излезе големо чудовиште. Ама, еј, не беше до толку страшно. Навистина? А како тоа? Си најдов нова грмушка со боровинки. Е па, боровинките никогаш не ни бегаат, така ли, Чаузер? Апсолутно, Зак.